Дуи не се плаши воопшто од најавата на изет меѓути за формирање на ново политичко движење, вели подпредседателот на Дуи Арбор Адеми. Поканет во летното издание на Клик Плюс, Адеми изјави дека Дуи е многу добро организирана партија и повакви процеси поминала и во минатото. Ме ја тоа дрејта ние, по арсуе се бојат фјал по ни организат политике, мир та организуар, мир та етаблуар, е цила јо ни хер по мате по хер, ка калуар на процесе та нѓашме. По куријеме тек зоти меѓити, блејоне тек сој се ме кечардијат тел, кеми паре, кеми дегјуар, по прцактимен е тире по ни рук та ре политике. Çështë e vërtetë nga mediumet jemi informuar për përcaktimin e tyre të ri politik. Идејата на Меѓити е да формира силен опозициски блок, а во врска со тоа тој веќе имал средби со движење Беса и Алтернатива. Ја опозита цела до кет иде ме целат да прекоп електоратот на повотуасен шитар. Prandaj, që në themelim, pra ideja është të kontribuim në këtë unifikim edhe takime kumpas me Zotin Kasami dhe Zotin Gashi dhe me eksponent tjerë, në më thonë, ka vullnet për të kriju një front të fuqishëm opozitar. Në Ademi ne se plashi od toa obedinuvanje. Spored nego, Besa i Alternativa se jednostavno politički akteri, no kako što veli, Ali Ahmeti ostanuva edinstveniot politički faktor. Прашан дали Дуи би прифатил изет Меѓити да се врати во партијата, Адеми рече дека за тоа одлучуваат партиските органи, но додаде дека Дуи за никого не ги затворила вратите.